Денес се навршуваат 121 година од смртта на македонскиот великан Гоце Делчев. Во тоа име ги повикувам сите граѓани на Република Македонија кои што ја ценат жртвата на Гоце Делчев, на борците од Народно-ослободителната војна, да го одберат бројот 2 во чест на Гоце Делчев, на Јане Сандански, на Методија Андонов Ченто. Бројот 2 е да си ја зачуваме историјата и да ја градиме иднината за нашите деца, за горда Македонија и за твоја Македонија.